Советот на општина Кочани денес ќе одржа 35-тата редовна седница, на која на дневен ред пред советниците беа девет точки за разгледување. Тоа беа информации, одлуки и заклучоци по одредени прашања за кои советниците расправаа во голем број. Извештајот за финансиското работење на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за периодот од 1 јануари до 30 јуни оваа година предизвика бурни дискусии кај советниците. На денешната седница советниците расправаа и по извештајот за извршувањето на буџетот на општината Кочани за периодот од вториот квартал од оваа година, а донесоа и одлука за проширување и измена на распоредот на средствата на буџетот на општината за оваа година. Советниците донесоа одлука и за давање под закуп на ствари во општинска сопственост, за давање нафта и нафтени деривати на комуналното јавно претпријатие Водовод за чистење на речните канали на подрачјето на општината, а донесоа и заклучоци за измена и дополнување на делови од урбанистичките единици на градот Кочани. На седницата советниците расправаа и за донесувањето на генералниот урбанистички план на Пониква по спроведената јавна расправа од страна на општината Кочани.